Македонската женска одбојкарска репрезентација го дозна распоредот во групната фаза на Медитеранските игри 2026 кои ќе се играат во Таранто, Италија. Македонската репрезентација е во групата Б заедно со репрезентациите на Турција, Грција, Алжир и Косово, а пак во групата А ќе бидат Италија, Србија, Египет, Босна и Херцеговина и репрезентацијата на Сирија. Нашите одбојкарки во рамки на првиот меч ќе се сретнат со Грција, меч кој е закажан за 20 август со почеток од 17 часот и 30 минути. Ден подоцна, во истиот термин, Македонија ќе игра со Турција. На 22 август од 14 часот и 30 минути ќе ги измериме силите со Алжир, додека во последното коло на 23 август, исто така од 14 часот и 30 минути, Македонија игра со Косово. Нашата репрезентација е слободна на последниот ден од групната фаза. Според пропозициите, првите две репрезентации од секоја група на 25 август играат полуфинални натпревари, додека финалето и мечот за третото место во женска конкуренција се играат на 27 август. Делегацијата за Таранто патува на 18 август, а ден подоцна ќе се отработи и официјалниот тренинг пред да започнат со настапи на Медитеранските игри во Италија. Македонските одбојкарки втор пат во репрезентативната историја ќе настапат на Медитеранските игри, кои официјално ќе бидат отворени на 21 август на стадионот Еразмо во италијанскиот град Таранто и ќе траат до 3 септември.